Да се расте дете во Македонија ги чини родителите од 150 до 200 илјади денари годишно, што значи околу 12 до 16 илјади денари месечно. Ова се трошоци за елементарен живот, велат од Центарот за еднаквост и правда, кои анкетирале 650 родители со деца на различна возраст. Она што се покажа како заклучок ги потврдува истражувања во другите држави, а тоа е дека во просек од нашиот примерок излезе дека трошоците за најмалите деца и највозрасните деца се најсериозни. Бебињата и тинејџерите, овие семејства кои што имаат бебиња и кои што имаат тинејџери, во принцип им се потребни најмногу финансиски ресурси да обезбедат некаков квалитетен живот и пристап до образование и други услуги на децата. Иако се тврди дека детското образование е бесплатно, родителите имаат значајни дополнителни трошоци, велат од Центарот што го спроведе истражувањето. Исто така, анализата покажа дека сето тоа што државата го кажува дека е бесплатно, како што е, на пример, училиштето, има многу скриени трошоци кои што се однесуваат и на плаќање на униформите, и на плаќање на учебниците, и на плаќање на хигиенски материјали во градинките, така што родителите се соочуваат со многу дополнителни трошоци во однос и на тоа што државата им кажува дека е бесплатно. Родителите кои учествувале во истражувањето велат дека поддршката што ја дава државата не е доволна за одгледување деца, а кога има две или повеќе деца се зголемува стапката на сиромаштија за семејството. Поради ова, Центарот за еднаквост и правда бара државата сериозно да се ангажира во демографските политики и да ги ревидира програмите за поддршка на семејствата.